Драги дојранчани, ви се обраќам во врска со референдумот кој што треба да се одржи на 2 февруари и на кој вие треба да се изјасните дали сте за или против јавната услуга одвод и довод на вода да се даде на вршење на приватна фирма со склучување на договор за јавно-приватно партнерство. За да се свати најубаво што е тоа јавно-приватно партнерство, од една страна треба да се знае природата на јавните добра и услуги и која е економската логика која што стои позади нивното стопанисување и давање на јавни услуги, од една страна, а од друга страна треба да се знае која е економската логика која што стои позади постоењето и функционирањето на приватни фирми. Кога се во прашање јавните добра и услуги, нивната природа е таква што тие се неопходни, без нив не се може. Затоа целта е тие да бидат достапни за сите. Без разлика дали сте вие милионер или социјален случај, јавните добра и услуги мора да ви бидат достапни на користење. А најголема достапност има ако цената за нивното користење е онаа која што е најминимална, најможната минимална цена, а тоа е едино можно само ако претпријатието кое што дава јавни услуги не работи за профит. Тоа значи дека цената за јавните услуги се поставува на таква висина која што е доволна само да ги покрие неопходните трошоци за давање на таа јавна услуга, ни повеќе ни помалку. Од друга страна пак, приватните фирми работат само со една цел, а тоа е да имаат профит. Тоа значи дека цените ги утврдуваат за нивните производи кои што ги произведуваат и услугите кои што ги даваат, ги утврдуваат на висина на која од кога ќе ги наплатат своите трошоци да им остане екстра добивка или профит. Кога ова ќе се разграничи, лесно се дефинира што е тоа јавно-приватно партнерство. Јавно-приватно партнерство е кога јавните добра и услуги, кои што мора да бидат достапни за сите, се даваат на приватна фирма, која што нема за цел тие да бидат достапни за сите, туку која што има за цел да профитира. Да заклучам, економска логика позади јавно-приватно партнерство нема. Јавна корист од јавно-приватно партнерство нема. Од јавно-приватно партнерство има само лична корист, лична профит за поединци, и тоа поединци кои без исклучок се или блиску до власта, или се дел од власта, а таа нивна корист е за сметка на сите останати. Затоа, на 2 февруари излезете, гласајте против и ставете крај една за секогаш на оваа лудост.